Петардите не се играчки. Стоп со употребата на пиротехничките материјали. На плоштад Македонија во Скопје во пресрет на новогодишните празници беа презентирани можните ризици од користење пиротехника. СВР Скопје и Црвениот крст на град Скопје одржаа показна вежба во склоп на кампањата за превенција од користење на пиротехнички средства. Употребата на огномети, петарди, останата пиротехника предизвикува и страв кај животните. Сетилото за слух кај нив е далеку поразвиено, а звукот од петардите може да биде фатален. Во рамки на кампањата беше поставен и постерот куче, кое се крие поради страв од огномети. Портпаролот на МВР истакна дека последниве години се намалува користењето на пиротехнички средства, но секогаш има потреба од кампања за подигнување на свеста. За жал, фрапирачки се информациите дека околу 180.000 лица годишно во светот страдаат поради употреба на пиротехнички средства. Факт е дека во нашата држава е сѐ помала употребата на пиротехничките средства со годините, но за жал сѐ уште е присутна како појава. Од Црвен крст се надеваат дека оваа година нема да има потреба од интервенции на нивната и екипата на брзата помош. Секад ќе поддржуваме секаков настан што е во добробит на заедницата и се надеваме дека оваа година ќе остане само на симулациони вежби и нема да имаме никаква потреба од интервенција, како нашите екипи, така и екипите на итна медицинска помош на територија на град Скопје. На кампањата се приклучија ученици од Средното музичко училиште Илија Николовски Луј и од Средното училиште за ликовна уметност Лазар Личеновски со ликовни творби на темата.